Сомнежите за злоупотреба на боледувањата го натераа Фондот за здравствено осигурување да разгледа измени во правилникот. Директорот на фондот Сашо Клековски вели дека контролите во институциите се интензивирани, односно се двојно зголемени во споредба со минатата година, а најголемо барање имало од Министерството за одбрана. Контролите истовремено се и учење каде имаме недостатоци во системот. Продолжуваме и оваа година, сега имаме едно големо барање од одбрана, од Министерство за одбрана за контроли во тоа министерство. Секако со контролите продолжуваме, истовремено го систематизираме проблемите. Клековски вели дека се прават анализи што треба да се подобри во оваа насока и информира дека е формирана работна група за измена на правилникот за боледувања и дека се во консултации со матичните лекари. Целта на промените во боледување нема да биде скратување на оправданите барања, туку спречување на злоупотребите, за да го оставиме слободен просторот за тие што навистина имаат потреба и мислам дека ќе е неминовна дигитализација на процесот и заради ефикасност и заради поголема транспарентност. Од фондот информираат дека се размислува породилното отсуство да се продолжи на 12 месеци, како во некои земји од регионот, но претходно треба да се разгледаат финансиските анализи, бидејќи породилното отсуство се исплаќа со 100% надомест. Што се однесува до доцнењата со исплатите, директорот Клековски им се извини на родилките и рече дека се обидуваат да најдат решение за стандардизација на пресметките, бидејќи тие во моментов се прават рачно.